5-та сезона на Срце на дланка го запознавме семејството Станковски и малиот Јован. Раскажаа дека 5 души живеат во една соба. Во неа спиеа, учеа, сонуваа или барем се обидуваа. Да имаме соба да учиме. А не на соба се седиме. Па да имаме кревет, друго масичка. И тоа е. Па да имаме на масата да јадеме. Те некад не јадеме. Немаме. Така некад по школу гледам. Како јадат. И барам, они немат, одека ќе ми дадат. Барат да јадат, да имат у школа да си купат нешто. Тешко е. Најтешко е во животот. Ото е потешко, не? Ќе оставим инвалид, моето живот. И можеби во емисијата сме објавиле многу позагрозени семејства од семејството Станковски, но зборовите легнувам и станувам гладен, одам на училиште гладен, ги гледам другарчињата додека јадат. Беа зборови кои не смеевме да ги слушнеме од ниту една детска уста. И можеби тогаш тие немаа простор, храна и иднина, но имаа надеж. Како ништо дотогаш немавме видено како со брзина на светлината народот македонски од целиот свет се обединува. Искреноста што извираше тој ден од едни детски очи направи да се соберат средства, храна, покукнина. Преку ноќ еден детски живот почна да доживува трансформација само поради искреноста. Многу беше заватен телефонот, на свака минута ми звонеше и беше многу благодарен да имат моите семејства све по една соба ќе се изгради со тие средства што се донирани, тие се за децата донирани. Вели нели како доодат нели донации, како доодат и таа една Кики се вика. Дека во болница нели работила и што вика ја обеќа вика на нели утопките. Дека вика има примање, вика да си идеш после Божиќ. Вика да те примат. Вика да си идеш нели на пакување, на играчки. Да и заблагодарувам се на сите и на вас и на сите што ни помогнаат од сите држави и на вас најмногу се заблагодарувам. Сега сме среќни да што имат све сега. Вие нели четврток додите за данас е петок, значи една недела како сте додиле има многу е променено. Бев среќен што донасеше играчки, храна, донесува подароци. Многу сум благодарен на вас, на доктор Бојан, на снимателите. Многу сум благодарен зашто моите деца ќе добијат. Сега сум многу среќен што ќе се изгради све и донација, храна што е имало све. Многу сум среќен од пред една недела како е било, па сега е многу подобро. Првично планот беше со собраните средства да се доправат 2 соби на веќе постоечката куќа, која тој ги дели со братот и мајката, но се беше многу сложено и требаше да се чекаат месеци за издавање на дозволи за градење. Затоа екипата на Срце на дланка се заложи и деноноќно бараше нов дом за Јован. А кога нешто треба да се случи и кога тоа од срце се посакува, целата вселена кова заговор за планот да се исполни. И еден ден ја најдовме. Семејството на прв поглед се влюби во изгледот на големата куќа во селото Мождивњак. Истата брзо беше купена, но за жал беше и недоправена.
Да, ќе се наоѓаме во мождивњак, да го инвестираме за собраните пари во куќа, да ја купиме куќата и да бидеме среќно семејство. На интернет го најдовме дека се продава куќата, овдека една соба има, една соба и овдека има, и тука има друга соба, 100 и нешто квадрата има. Повеќе од 100 квадрата, Да, така? повеќе. Има и степеници на дворешниот там. Може и од там да се качи и внатрешни има пус. Да се овде искречи. Да. Искречи овдека, ова е зито со. Да, кујна е, да. Овој со цимент се материш овој. Знаете дека секогаш може да рачунате на нас и сигурно дека ќе направиме се што можеме за ова семејство. Само ќе треба да дојдеме да видиме што треба да се сработи и ќе ја средиме и таа работа. Останува уште деталите, да се прифрлат парите и нели тој имотен лист да дојде во да се своите даат ред. документите и да се префрлат парите. На газата што е на куќата. Задоволен сум, презадоволен сум. Семејството на Јован доби покрив над главата, но без врати, без фасада, без прозорци и без боја. Се до минатата недела, кога се случи ново вистинско чудо. Се случи човечка акција благодарение на хуманите срца на собствениците на градежната фирма на Свис градба од Скопје. Хероите што не носат наметки, туку со шпакли, алат и боја, започнаа во исполнување на еден голем човечки сон. Едни од тука, едни носете деки одма од другата страна. Да. Добар ден. Добар ден. Како се Дарко? Здраво, добро, вие како сте? Гледам, започна работната акција. Да. Се наоѓаме во село Мождивњак. Да. Кај Горан, кој што минатата година, во декември месец пред Нова година, го снимавме и народот донираше. Да. Купивме оваа куќа, меѓутоа е недоправена. Вие бевте во координација изминатиот период преку нас. Денеска треба да почнеме да правиме фасада. Ќе правиме? Ќе правиме. Правиме како што ветивме. Уште кога се слушнавме, нели, кога не побаравте. Се договоривме времето да биде подобро, а и ние време да најдеме, нели, за да ја направиме фасадата да биде како што треба, да биде куќата целосна. Исто и за внатре. Зидовите ќе ги бојадисаме и за тоа сме спремни, носиме и боја, и молери, и така, ќе се поделиме сега. Не има доста во голем број денес. Уште еден дел од екипата ни фали, ама и тие ќе ги составиме наредниве денови и така. Скелето е поставено, сега ќе ја премачкаме куќата малку, пошто зидовите, циглите се нели постари, поодамнешни, има прашина на нив, да се зачисти прашината, подлога и ќе почнеме да лепиме. Едни ќе почнат горе да местат лајсни веќе на бетонот, каде што нема да се лепи, нема потреба горе, само ќе се лепат зидовите и почнуваме со лепење, па лајсни, мрежа и така до абриб. И на крај завршниот дел ќе биде абрибот, ќе видиме бојата, ќе одредиме, ќе видиме каква боја ќе ставиме. Ние во наредниве денови ќе дадеме се од себе, да ја завршиме и фасадата, и внатре зидовите да ги обелиме, да ги бојадисаме и да биде спремни за вселување. За другите активности сега не знам внатре што ќе има, што ќе се работи уште и така. Треба да се оспособат неколку соби за да може цело семејство да почне да живее тука од есен. Наредниве денови ние тоа се ќе средиме. Ќе пуштиме и внатре екипа и надвор, така да Паралелно ќе се работи и надвор и над. Паралелно ќе работиме. Зидовите не се лоши, ќе ги поправиме каде што се оштетени и ќе се окречат. Малтеријата е добра, ја проверивме, само да се санира некои ситници тука околу. Па да, или дупката. Да, овие дупки, значи што има вака за ивички да се дотераат и ќе се кречи. Да, ќе се обели 2-3 раце, пошто ова не е воопште бојадисано до сега, а и стоено ќе се стави подлога и ќе се окречи. Ќе биде добро. Да. Потоа ќе фали тука само уште ламинати. Да, уште ламинати, нека внесуваат, нека се вселуваат, нели? Мебелот да се внесе и да се живее. Да. Тоа ќе биде, претпоставам, многу скоро. Многу брзо, да. Тоа е со оваа соба. А со други... Исто, целиот спрат.
Целиот спрат? Да, сите соби ќе ги дотераме. Ќе ставиме пурпеничка, ќе залепиме стиропорче, убави лајснички ќе се стави и си биде супер. Ќе се изработи, перфектно ќе биде. Дарко Петрушевски од Свис градба го даде зборот и го одржа. Со своите мајстори започна со работа. Се малтериса, се молериса, се лепеше фасада. За само 3 дена куќата доби лице, децата добија своји поединечни соби. После 3 дена работа, откако ве оставивме, многу голема работа се завршила, Горан. Да. Фасадата е готова. Готова е. И Бојата одлична. Одлична. Која бираше? Мајсторите или вие? Мајсторите. Во консултација со вас? Да. Ова е предната страна и можам да кажам дека е одлично. Да, одлично е. Да. Сигурно и внатре добро се работи. Се работат внатре мајсторите. И сето ова за 3 дена. Здраво За Солана. 3 дена лавда ни е на Свив градба и на мајсторите. Јас едва чекам да видам како е и внатре се молерисува. Молерисува се внатре. Одма поинаков лик, Да, обелено е. побов лик има сега. Срекни ли сте, Горан? Среќни сме Срекни многу. сте што дојдовме до оваа фаза. Да, така е, Оливер. И ова е веројатно една рака, треба уште една тука за самиот крај. Здраво, Јован. Здраво. Како сте? Еве дојдовме да видиме до кај сте. Не рековте денес финиширате. Ова е финиширано се. Да, ова е во бело финиширано се, втора рака окречено, сега сакаме на Јован малку собата да дотераме, изрази желба да бидат 2 ѕида во плава боја и сега овие 2 ѕида ќе ги фарбаме плави, за девојчето ќе бидат 2 ѕида розеви, а за братчето, не знам како се викаше, Лео. сакаше за Лео зелени да бидат 2  ձида. Сите Да бои. бидат сите задоволни, да. Одлично. Така. Можам да кажам од она кога ве оставивме минатата недела до денес, за само 3 дена се За 3 дена, така, да. прекрасно. Благодарност до нашиот тим, што беа брзи, нели? Еве, постигнавме тоа што рековме. нели? Како одеше работата? Тешко ли? Не е тешко, за нас не е тешко, работиме со љубов пред се, ако работи со љубов, ништо не е тешко, нели? Горан беше тука, ве асистираше, работеше ли, ве слушаше Горан ли? тука, да, добре. Имаше задача да ги иструга вратите, ги иструга ли вратите ти? Чисти ги, да. Ги чистевте? Да, требаше да се измалтерисаат и зидовите. Твојата работа е завршена? Не, још таки овој фарбам јас. Треба уште да ги офарбаш. Да ги зачистим и да ги офарбам. Тоа веројатно Од деновиве. Да. Мора да се заврши се. Дали сте задоволни и срекни? Многу сме задоволни, многу. И на екипата, и на вас, и на народот што ми е донирал. Од она кое што го видовме за пред нова година, за само неколку месеци, нова куќа, нов дом и веќе комплетирани. Да, све е добро направено, све ујудено. Како планирате, кога планирате да се преселите? Па да средиме уште мал дел. Уште мали финиси да се Да. досредат и И ќе се уселиме здравје да би. еве веќе зидовите добиваат и плава нијанса. Да. Јован си е избран најголемата соба во сина боја, Леон зелена, Грета розева. За прв пат секое дете доби свој простор и свој агол за соништа. Веќе не сонувам лошо, се будам со насмевка. Сега сум среќен како другите деца. Веќе сум среќно, безгрижно и сито дете. Јован, твојата сторија е една од поуспешните во оваа сезона. Ја допре јавноста. Донираше и твоето семејство купи куќа благодарение на Срце на дланка.
Што чувствуваш во моментот? Како се чувствуваш ти, Злато? Среќен, Среќен си? Што би им препорачал на сите? Што доби ти, всушност? нова куќа, Каде сме сега? можење, Во Мождивњак. Ова што е? мојата соба, Ова е твојата соба. Каква боја си одбрати за твојата соба? сина, Сина. Друго? Што добивате? Што се работеше овие денови? фасада и собите внатре. Што ќе им кажеш на сите луѓе што ви помогнаа да го остварите сонот, да имате убава куќа? Многу ни благодарам. Што е разликата од кога ве снимавме за Нова година и еве после 6 месеци? Сега имаме за јадење, Друго? Што се смени во вашиот живот? имаме нови соби, нова куќа. Горан и Силвана не седеа настрана, работеа рамо до рамо со мајсторите, бидејќи кога домот се гради со љубов, станува храм на среќа. Дарко Петрушевски, кој тоа што го вети го исполни и за пократко време од ветеното, кажа дека со добар тим ништо не е тешко и се заблагодари на несебичната заложеност и брзина на своите мајстори. Воедно рече и дека е горд што Бог му дарил можност заедно со својата сопруга Бригита да ги прави луѓето среќни. Како што гледате, еве ние нашава работа ја завршуваме полека, при крај сме. Навистина куќата беше во таква состојба, без фасада, стара зидарија, крива зидарија. Се потрудивме да ја исправиме, се потрудивме да го залепиме што можевме подобро стиропорот. Ставивме лепак мрежа, уште една рака лепак. Еве сега завршниот слој го завршивме, скелето е веќе тргнато. Сега влегуваме внатре. Првата рака ја удривме на зидовите, окречивме, сега еве втора рака почнуваме. Денес со Божја помош завршуваме. Јас сум благодарен на мојот тим што несебично работеа. Работевме со негде од прилика 12-13 луѓе, различно во овие 3 дена. Презадоволен сум од работата, презадоволен сум од организацијата, од газдите пред се и одиме кон нови предизвици. Што се направи освен фасадата? Освен фасадата, ги опшивме зидовите внатре, сите ивички на прозорците што беа поставени, ги исполнивме, каде што имаше недостатоци, нешто довршивме, уште сега финално да довршиме. Еве, бојадисувањето од сега дојде на ред и така. Горан се заблагодари на сите кои донираа за неговото семејство и кажа дека е пресреќен што од денес ќе имаат нов почеток. Горан, какви се твоите импресии од сето она што се случува со работата во куќава? Моите импресии со куќата што се случува, многу сум благодарен што мајсторите ми направија куќата со стиропол, све што работеа мајсторите, многу ни се заблагодарен и внатре и надвор. Еве денеска ги привршува све. Многу сум благодарен на сите што се ми помогнале и на екипата и на вас. Сме немале ни средства, што ни донираа средствата народот, ги уложивме во куќата. Овие денови многу добро се идеше работата, многу брзо имаше и активности во работата, без прекин завршија екипата на Дарко и сум многу благодарен и на Дарко што ми помогна и на сите што се ми помогнале од сви држави и од нашата Република Македонија. Една екипа работеше надвор, една внатре. Да, една надвор работеше екипа, една внатре и да се постигне за овие денови се. Сето ова траеше само 3 дена. Сета ова траеше само 3 дена. И сум многу благодарен на сите. Сега како го продолжувате од денес натаму животот? Од денеска натаму животот ќе го продолжиме подобро. Откако се осигуравме во нивната радост и среќа, екипата си замина од крива паланка исполнета во душата што оставивме нешто зад нас, нов почеток за едно семејство. Тука ќе се поздравиме. Проектот на
семејството Станковски преку Срце на дланка завршува. Ве оставаме со куќа која што веќе вреди многу, која што ја доправија мајсторите од Свис градба на чело со Дарко Петрушевски, веќе е способена за живот. Верувам дека многу поубав живот од денес натаму ќе имате благодарение на сите хумани граѓани, Горан. Ги поздравувам сите што се ми донирале и ги поздравувам сви градба и они што се ми помогнале. Среќни ли сте, Горан? Многу сме среќни и благодарение. Дали сте свесни што добивте преку пријавувањето и првичното снимање откако дојдовме со Срце на дланка? Добивме куќа и Добивте нов живот. нов живот. Меѓутоа, знаете дека оваа куќа веќе ќе бара, ќе има и своји расходи, своји побарувања, струи, сметки и дека од сега натака се зависи од вас. Мора да се работи за да се одржува оваа куќа. Да, мора се работи, барам и јас работа и жената бара работа. И мора да се издржаваме некако. И минатиот пат кажавме дека сите компании кои што имаат потреба од работници од вашиот калибар, твојот и на Силвана, со вашите работни способности, можат да ве побараат, вие радо би прифатиле работа. Да, би прифатиле. Кога ме побарале, би прифатиле работата да работа. Децата мора понатака да се гледаат, мора да се да одиме нагоре, бидејќи од нација целиот живот не се живее. Драги мои, тука ќе се поздравиме, ќе го напуштиме селото Мождивњак од Крива Паланка, ќе се упатиме во Скопје и нормално ќе направиме уште една кратка анализа преку во ресторанот Дома, каде што ќе кажеме што се направивме и како заврши работата во само 3 дена. Потоа екипата се упати во гостилницата Дома во Илинден, каде со собствениците на Свис градба, Дарко и Бригита Петрушевски, ја сумиравме целата работа и за тоа што се случуваше изминатите 3 дена во селото Мождивњак. Воедно им се заблагодаривме за нивната голема хуманост и што секогаш помагаат на луѓето кои имаат неволја, се социјално загрозени или болни преку нивната Господова црква во населбата Петровец. Сега, откако завршивме со работните обврски во Мождивњак, во Крива Паланка, дојдовме во ресторан Дома и тука сакаме да прославиме за еден успешно завршен проект, за нешто кое што навистина неколку месеци ни стоеше како обврска да го завршиме, бидејќи ветивме дека ќе направиме фасадите и молерските услуги во куќата во Мождивњак. Мислам дека направивме голема работа. Помогнавме на едно семејство, Дарко и Биги, да се всели во дом каков што посакуваат. Можеби и не ни знае дека постои нешто вакво, не ни сонуваа дека ќе добијат еден ваков дом. Да, луѓето некогаш не сонуваат за такво нешто, се надеваат на нешто мало, а добиваат големо, нели? Токму тоа го добија. Да, добро. Не ни сонуваа дека ќе еден ден ќе се будат во дом каков што посакува секој едно дете, секој еден човек и нешто кое што е добро и како што заслужува секој човек на планетава. Заслужува убав живот. Треба сите да бидеме хумани пред се. Ово ние сега што го правиме со Биги еден не е тоа, нели некои луѓе да не го сватат дека е тоа некоја фалба или реклама. Јас би сакал да кажам дека сакам да ги потикнам луѓето за да бидат хумани. Да сакат да донира, да сакат да усекат многу семејства. Добар ден. Па нека биде по ваш избор што ќе ни понудите. Знам дека тука храната, се што ќе ни понудите ќе биде добро и вкусно. Да почнеме од почеток со салатичка, мешана, нешто тиквички поховани, пинџурче, сиренце, овчо, топено сега е сирење, топло и печурчиња. одговара таа храна, да. Да. Може? Може тоа да биде? Да. За почеток во ред. Мевце. Па потоа може да наш избор донесете да нешто. направиме. Мислам дека ќе ви се допадне, ќе биде изборот добар. Може да ви понудам свинско филе, ребренце на скара, свежо, ребро во фурна. Овде секако се е добро.
Ние секогаш овде доаѓаме со наши пријатели, со Оставаме на вашиот избор, ние само ќе дегустираме додека правиме муавет. Благодарам на довербата. Да, благодарам. Како што реков, сакаме да ги поттикнеме луѓето да донираат, да бидат хумани, да што повеќе семејства се усреќат, што повеќе семејства добијат дом. Тука ќе ги спомнеме, има и многу и болни луѓе на кои им треба помош. Реално и ние се трудиме колку можеме да донираме, да помогнеме и преку црквата и од црквата што собира, што донираат луѓе пари, нели? Така и сега, нели, дел од парите што се донирани во оваа куќа, да речам, половина и повеќе се донирани од Господова црква, на луѓето кои доаѓаат ке биги на молитва, нели, и тие пари што ги оставаат, значи ние ги донираме за такви цели. Биги, ти си навистина многу емпатична личност и личност која што помага на многу луѓе. Срце на дланка и питата сезона ја започнавме токму со вас во студиото и многу луѓе ве побараа тогаш доаѓаат, им помогнавте и вие исто така помогнавте на многу луѓе од Срце на дланка кои што им беше потребно. Да, имаше многу луѓе дојдоа на молитва, имаше и доста луѓе исцелени и радосни луѓе. И остава и донација и ние се трудиме сега да ги поделиме тие пари каде што е потребно, зашто ние не зимаме пари, како што и прошиот пат спомнавме, дека не зимаме пари за молитва, се е во Божја промисла и сакаме да подариме каде што е потребно и на болни, и на сиромаси и така. Знам дека тоа го правите од срце. Еве, сега го завршивме успешно проектот Запознаена си со работата на Дарко, бидејќи вие заедно, нели, одлучувате каде ќе се работи како семејство и како фирма, сопственици на Сви зградба. За 3 дена. Тоа беше експресно брзо. Дури самите газди, Горан и семејството, велат дека тоа било премногу. Имаше добра организираност на мајсторите. Како успеавте тоа да го направите? Што се таму направивте многу? Направивме многу. Па видете, сега тоа е искуство. Искуство пред се, велат, тимот има добри играчи, нели, но треба тренерот да е добар. Така, сега да не испадне да се фалам, ама и навистина е така. Искуството го прави своето. Значи, еве, аз долги години работам ова работа. Колку години си во градежништвото? 22 години. Па тоа е добро искуство. Да, 22 години сум со оваа работа и доволно ми е, нели, што ги знам моите луѓе кои како работи, доволно ми е за да ги видам и од прв пат човек да видам, знам колку е мајстор, нели? И знам како да ги распоредам, знам за која позиција кој може да биде и така. Ете, успеавме, размислувавме, нели, кој на која позиција, како што да биде и така, се организиравме. Но и морам да ги пофалам тимот на Сви зградба. Реално имаме вредни работници, вредни мајстори, несебично работат, видовте и сами. Првиот ден додека бевме таму на снимање беше 1/3 од работата завршена. Исто и вториот ден се довршила работата, денес правевте само некои финеси. Да, по завршниот слој. Ивици, зидовите во боја да добијат децата, да, нели? Да, сакавме да ги израдуваме, ни дојде идеја, како, нели, секој дете сака да има некоја различна боичка во својата соба, нели? И така ни дојде во идеја да ги прашам, нели, по 2 зида да им направиме во која боја сакаат. Тие ми одговорија Јован, нели, како главен представник во тоа семејство, вели, јас сакам да биде сина мојата соба. Он, добро, готово. Братчето Леон, мислам, се викаше зелена, сакаше, девојчето розевка. И така, гледавме на некој начин да ги усреќиме. Тие лица, кога ги видовме радосни, така, посебно драго ни е, нели? И така. Беа ли послушни домаќини, им дадовте некои задачи што треба да ги завршат? Па добро, сега ние не сме многу захтевни, нели? Ете така нешто ситно околу нас. Да ги шмирглат вратите, да ги сполираат. Да. Испарваат. Да. Тоа им дадовме лак да ги излакираат сами, да се малку занимаваат, нели, да им биде попријатно во куќата, нели, кога нешто и сами. Денувек им стигне и мебелот и тие се подготвени за еден нов живот, нов почеток на животот. Верувам дека ќе имаат многу среќа, иако рековме дека
до тука, од тука сега се зависи од нив, треба да се вработат двајцата и да го гледаат семејството. Така е. Така, да. Мора да се работи. Нели, кога Бог ни помага, ние мораме да побараме, а и мораме и да работиме сами. Мораме и нешто да дадеме. Да, и да дадеме, така е. И да се заблагодаруваме Да. на се што Треба ни да дарува. благодариме секој ден. Јас му кажав, Горан, да благодариш на Бог секој утро кога ќе станеш. Направивме многу и во самава сезона се дадовте несебично, помогнавте на многу луѓе. Еве, првиот завршен успешен проект е токму куќата во Мождивња Крива Паланка. Имаме ли опција и понатаму за соработка? Живи и здрави. Живи и здрави, сигурно ќе работиме сега. Сега е баш лето, топол Сега е период. многу топло, да. И ние со скратено работно време сега ќе работиме, па и следува и одмор малку и да се одмориме. Па здравие од септември таму, кога ќе се залади, ќе работиме повеќе. Да, ние имаме уште едно семејство во кое што би сакала да се вклучите, но не знам како временски ќе стоите. Па ќе видиме, ќе испитаме работата како ќе стоиме со време. И Највеќе таму. е времето, не е друго проблем. Времето ни е проблем, бидејќи имаме отворени проекти, што ние нели работиме згради, работиме и приватни куќи, така да ќе видиме како ќе бидеме со време, да не испадне да ветуваме, па нели Така да е, не да. завршиме на крај. Тоа што го ветуваме, гледаме да го извршиме, да биде како што треба. Да, станува збор за семејството на Ерика и Здравко и тие се со мало бебе во руинирана куќа во моментов се уште во Македонски Брод или Македонска Каменица беше, а во Виница е куќата. И треба да се санираат собите за да може да се преселат на есен. Може да размислиме на таа тема. Ако ви се наоѓа време, јас би сакала да се вклучите со оглед на тоа колку сте брзи, колку сте експедитивни и квалитетни, би сакала да се вклучите и во тој проект. Но ајде ќе оставиме. Ќе оставиме времето да покаже, нели, по Божја волја нека биде се. Ако Бог дозволи, ќе биде, се ќе завршиме и тоа. Да. Паралелно со ова, како што кажа, би ги дониравте и за хумани цели, за лечење на луѓето, што ви е и главната цел, нели? За болно дете дониравме така. Каде мислиме дека е потребно, се трудиме да помогнеме. Не сакаме сега јавно да кажуваме, но сепак нека биде тоа во тајност, но ние се трудиме да можеме да помогнеме на луѓето. Да. Ние ќе се дружиме, ќе бидеме во понатамошна комуникација. Сега ќе прославиме за денешната завршена работа и ви благодарам што сте толку хумани, што постојат вакви луѓе што знаат како да им помогнат на општеството и на нашите сограѓани. Благодарим и на вас, на поканите, на оваа добра соработка, одлична соработка би рекол, несебична соработка. Се надеваме и за понатаму дека ќе работиме, дека ќе се дружиме и така ќе помагаме колку можеме. И се радуваме кога можеме некого да израдуваме и ние. Тоа не исполнува да бидат среќни луѓето. Вкусната храна пристигнува. Од кујната на ресторан дома може малку да се освежиме, да ставиме бензин, Да дегустираме. да дегустираме, се заврши голема работа денес, па да надокнадиме енергијата што сме изгубили. Да, за нови походи. Така е, така е. Емисијата Срце на дланка е гласот на тие што никој не ги слуша. Малиот Јован и неговото семејство се символ на тоа колку можеме кога ќе се здружиме. Благодарност до сите донатори, до Дарко и Бригита од Свис градба, до секој што вложи труд, време, љубов и средства. Затоа да запомниме, хуманоста е наша обврска. Некои луѓе велат дека чуда не постојат, но ние знаеме, чудата се луѓето. Чудо е кога ќе подадеме рака, ќе споделиме залак, кога ќе помогнеме, а нема да прашаме зошто. Затоа продолжете да давате. Така светот станува подобро место за живење. До следната емисија Срце на дланка и вие бидете светлина за некого. Денес Мите Митев од Радовиш, председател на Нова искранува надеж, гостен во студиото во хотелот Лимак во Скопје. Добре дојдовте. Благодарам, добро ден најдов.
Сам сакавте да ви испромовирам преку заеднички пријател, рековте јас сум 10 години председател на ова здружение и имам многу што да кажам. Ваша семејна несреќа, тоест ви имате брат со посебни потреби, ве натера да влезете во овој хуманитарен свет. Да, точно тоа е мојата причина. Јас сум веќе 10 години активен со ова здружение. Седиштето ни во Радош, имаме подружница во Струмица, меѓутоа ние сме активни и присутни во повеќе општини во југоисточниот дел од Македонија. Контактираме со повеќе дневни центри и заводите. Заводот во Банско, каде што се згрижени хендикепирани лица со инвалидитет, и заводот во Демир Капија. Контактираме, соработуваме, ги посетуваме, разговараме да видиме кои се, во какви услови тука живеат, какви потреби имат и се трудиме на некој начин колку можеме. Ние, нашето здружение не располага со некои средства, меѓутоа ние изнаваѓаме некои наши пријатели, начини, пример донации некои од Холандија, од други трети пријатели, значи колку можеме да ги да однесеме да ги помогнат. И меѓу нив имаме соработка, значи и за празници ги посетуваме у тај смисла. Вашата емисија Срце на дланка е значи веќе позната, интересна, ја пратам јас лично да речем, што тоа ме интересира, меѓутоа благодарение на вашата емисија веќе се јавуваат и приватни фирми и личности, хумани лица кои сакат да помогнат на таквите, да речем, социјално загрозени. Еве ние да речем, покрај тоа што одиме во дневните центри, тука за среќа се ипак згрижени тие. Згрижени во дневен центар, во завод, ипак и труд и социјала се грижи за нив, меѓутоа за жал има во повеќе општини или села незгрижени, сиромашни. Па тука и Господ, како да кажам, каде немат и од што да живеат, па имат и хендикеп. Ние ги тие посетуваме колку можеме, однесеме нешто, колку можеме, значи дали ќе е тоа некоја гардероба, дали ќе е тоа некои прехрамбени артикли, меѓутоа повеќе јас се грижам за нивните, да речам, правни знаење, дали знаат што ги следува туѓа нега, мобилност. Значи ние социјална помош. Да, социјална помош. И тоа е помош. И тоа е помош, да. И активираме некои фирми или лица да ги посетат. Битно е вниманието. Јас кога ги посетам, имам емоции. Случувало се лицето кое го посетуваме, оти многу ретко го некој посетува, со солзи на очите, додека посетеното лице плаче и јас плачам. Тоа не се опишува тие, како да ви кажам, вниманието е битно. И малку подршка на семејството, колку толку, нели, толку можеме. Меѓутоа ние до сега оваа категорија на лица, јас сум соживеан веќе со нив, да речем, со тие лица со посебни потреби. Имаме си годишна програма и правиме. Што значи? Секоја година имаме по неколку спортски или културно-забавни манифестации, ликовни колонии. До сега имаме одржано неколку риболовни надпревари на Дојранско езеро. Имате и таква цел за токму таквите лица да изградите некој центар на Дојранското езеро? Сега, бидејќи јас сум скоро 4 години присутен на Дојранско езеро, за жал нема, имаше некогаш, јас како од тај крај почесто одев таму на одмор, како да кажам, на викенд, имаше одмаралиш, сега нема ништо во Дојран. А Дојранско езеро е познато, јас го имам проучено, оти сам од дете таму, и е ипак и лековито и за дишните органи, калта таму, тоа се луѓе со хендикеп. Колку толку помага покрај езерото да испешачат. Сега главниот проект ми е да тука веќе сум во преговори со неколку министерства, фактички надлежните, труд и социјала, Министерство за транспорт и врски, у влада одам, со општина Дојран одам, дајте локација да не јас да изградам, меѓутоа нашето здружение со одредени странски или други фондации да направиме едно скромно одмаралиште и старски дом. Во последно време во Македонија, значи потребно е за жал повеќе старски домови, оти младите не се веќе тука, повеќето се надвор и старите остануваат сами, али оваа категорија се стварно загрозени. Тие што се згрижени во дом, во дневен центар. Меѓутоа, еве сега јас имам еден проект за една наша там пријателка, ја чува нејзината
најстара сестра, други нема. Еве сега 80 и повеќе години сестри. Она е со тежок хендикеп. Тоа планирате да биде дом или да биде летен центар? Да, долниот спрат со ресторант како саличка, тука да ги одржуваме тие, да речем, ликовни колонии кога сме на Доренско езеро, правиме ликовна колонија, замисли, бардачиња, цртат слики. Еве, позната е ова Розе Мојсовска од Струмица, суста црта. Уметнички, суста. Хендикеп има суста. На последниот ликовен надпревар, колонија не е надпревар, 5 слики за еден саат. Дарма има. Немаме наша просторија. Сега, ако ние изградиме едно скромно одмаралиште, да речем, да можат по групи барем да дојдат по 3-4 дена. Не кој за колку, нели? Колку можат, или па кога правиме манифестација, барем 2 дена со едно ноќевање. Да има вечерта забава, они сакат многу да играт, сакат да пеат, да се дружат. Важен е и многу битно е. Идејата е капитал. Проект, да, и тоа да го работиш од срце. Јас сум другар со нив. Еве, утре ги посетувам. Утре сум во Порака Неготино. Во Порака Неготино е мојот брат. Во Порака Неготино е дневен центар, така речено, од цела Македонија се тук дојдени. По-лесната категорија од Демир Капија се тука и живеат во стамбени единици. Тоа е најнов модел. Да не се групно. И што ми е целта оваа барака? Они произведуваат, уствари не произведуваат, него прават во секој дневен центар. Они се многу креативни. Прават сувенири. Тоа чудо од сувенири прават. Па тие сувенири може да ги продавате и да се собираат средства за хуманитет. Ние прочитавте мислата, еве го брат ми, еве ги сувенирите, прекрасни су у секој дневен центар. Сега дури, еве оваа женичка што ја дадов инвалидска количка, еве ги сувенирите, значи има, еве, кога посетувам јас во дневните центри, обавезно носам по нешто, нели? И разговарам со. Седам, дружам се со нив. Сега, многу е они се расположени своите изработени сувенири сами да си ги продават. Пробавме пред у сала кога има спортски настан, дали некој музички, да речем, концерт, дали некои спортски игри. Изложиме масички, они си ги продават. И тие парички си ги одат на друга екскурзија, набават си материјали за изработка, прават тажни, прават ово, еве сега бардачиња ќе набавам да цртат. И тука во бараката ќе имаме еден дел како слики уметнички прават. Изложбен салон и со продажба. Така, со оглед на тоа дека вие сте од Радовиш и Југоисточна Македонија, ете, хумано ја обслужувате со вашите акции. За секое семејство во Срце на дланка ќе ви исконтактираме и верувам ќе бидеме во контакт за да им помогнете, ако ништо друго, барем со храна. И да ги посетите, бидејќи сакате да зборувате, да разговарате, ако ништо друго, и да ги сослушате и да им го сослушате проблемот. Па, мислам, со вашата емисија, Срце на дланка, мислам, ќе имаме некоја помош, дај Боже да ни помогнат, постари помагат на тие лица. Има од цела Македонија тука. Нема, за жал сега, јас кога одам во повеќе општини, во секој град има дневен центар. Во секое село има такво лице, во секое село или општина има дали социјално загрозени или лица со посебни потребности. Верувам дека и вие ќе добиете и имаме активисти, констатирав што е најпотребно. Немаме ние возило соодветно со рампа или со лифт. Сега сакавме да однесеме на комисија една девојка у постари години, крупна, со тежокен. Ни едно такси возило не може да однесе до Штип на контрола или до Скопје, нели? Меѓутоа има во одредени семејства сакат да го донесат. Еве сега во Радовиш на Оравичкиот манастир правевме ликовна колонија, бидејќи во Доран немаат како, немаат услови. Нема како да дојдат. Тоа е проблем. Жално. И за фамилијата, и за лицето. Малку да еден по еден, да, ќе се решаваат проблемите. Ви благодарам што бевте гостин во Срце на дланка, ќе се видиме во наредни прилики и ќе се работуваме.